Овој протест на Македонската асоцијација на новинари под мотото „На новинарскиот збор одговорете со збор, а не со притисок, апсење и прогон“, се однесува пред се на заштита на новинарските права и слободи кои што овие денови се под силен правосуден притисок. Додека ние го одржуваме овој протест пред зградата на Јавното обвинителство на Република Македонија, во просториите на Нетпрес, по налог на ова обвинителство се врши претрес и се бараат материјали за објавена истражувачка сторија која што е подкрепена со објавени документи. Тоа се методите со кои што се користи ова јавно обвинителство на Република Македонија. Благодарение на ова јавно обвинителство, Македонија заедно со Турција е црната точка за медиумските слободи на ниво на, се извинувам, на ниво на Европска унија. Ако просекот на Европска унија е 23% закана од правосудни инстанци против слободата на медиумите, просекот во Република Македонија, благодарение на ова обвинителство, е 52%. Се водат над 60 предистраги, истраги, закани за испрашувања, обвиненија, како и процеси против медиуми кои што не се блиски на актуелната владеачка структура. Тој прогон го правеше и специјалното јавно обвинителство, а сега го прави и јавното обвинителство. Да повториме, европскиот просек е 23% закана од правосудни инстанци. Во Република Македонија просекот против слободата на медиумите е 52%. Ние, заедно со Турција, ги сочинуваме целите 70% црнило во регионот на Југоисточна Европа. Ова мора да запре. Протестот го правиме за да порачаме на новинарскиот збор да се одговори со збор, а не да се одговара со прогони, со апсења и со обвиненија. Ќе го замолам сега колегата Александар Митовски да даде исказ, бидејќи тој се соочува со обвинителен предлог токму од ова јавно обвинителство. Да, бидејќи до сега не бев повикан од обвинителството, се што знаме е тоа што беше испратено до медиумите, еве исказ ќе дадам пред медиумите. Прво сакам да се заблагодарам на сите колеги кои дојдоа да го поддржат овој протест, бидејќи овој протест не е за мене, не е за Инфомакс, овој протест е за сите нас од Фелата, кои што сакаме да работиме чесно и достоинствено, онака како што ни доликува. Тука на овој протест денес видов луѓе кои што беа, кои што се остри соперници, меѓутоа застанаа рамо до рамо солидарно да ја бранат слободата на говорот. Сакам да кажам дека овој, не сакам да должам многу, сакам само да кажам дека во моментов се врши претрес во редакција која е исто така опозициски настроена, критички настроена за текст, за истражувачка сторија. Затоа би сакал да оставам малку повеќе простор за нив, заради тоа што притисокот кој што се прави е веќе неподнослив. Мора да се каже еднаш, мораме да застанеме сите заедно солидарно како колеги, да кажеме доста е на сите овие притисоци. Се надевам дека овие апели и апелите на сите колеги кои што пишуваа во изминативе два-три дена ќе стигнат до обвинителот Јовевски, до премиерот Зоран Заев и до сите надлежни за црнилата, како што кажа колешката Ивона, црнилата во кој што се наоѓаат медиумските слободи во Македонија. Ви благодарам.